Добар ден, почитувани Аргумент Плюс на телевизија 24, како што и напомена во најавата во централниот дневник. Мој гостин денеска е Марко Бислимовски, председател на регулаторната комисија за енергетика. Бислимовски, добар ден. Добар ден, ви благодарам за поканата. Јуни граѓаните очекуваат нова пониска сметка да добиваат за електрична енергија, барем такви се најавите. На што се должи тоа и како се доаѓа до тие пресметки? Значи, ние вообичаено цената за универзалниот снабдувач во изминатиот период ја определувавме во јуни. Така. И оваа година за последен пат ќе определуваме во јуни, односно тоа ќе го прави универзалниот снабдувач, па тој ќе достави кај нас на увид пресметката која што има направено. Значи, една добра работа прво што имаме во делот за цените на електричната енергија е маржата. Се знае дека ќе биде пониска. До сега беше 11,5%, сега ќе биде од 1 јули 9,9%. Исто така, она што сериозно ќе влијае на цената на електричната енергија е цената која што ЕСМ ќе ја понуди на тендерот на универзалниот снабдувач. Тоа е една работа што ќе има сериозно влијание. Потоа, друго што ќе има влијание, во колкав процент ќе ги обезбеди ЕСМ потребите на домакинствата и малите потрошувачи. И уште една работа која што може да има соодветно влијание е колкав ќе биде трошокот за откуп на електрична енергија од повластените производители. Во делот на тоа што треба да го понуди ЕСМ, веќе имаме тренд во првата половина од годината, малите потрошувачи кои што се на снабдувани од универзалниот снабдувач, поголем дел од нив се одат на слободниот пазар на електрична енергија, бидејќи во овој период и цените на слободниот пазар на електрична енергија им се поповолни, негде 20-30% е пониско тоа што го имаат на регулираниот пазар и од тие причини одат на слободен пазар, така да и тоа ќе има соодветно влијание. И од тие причини сметам, бидејќи се ослободуваат количини на електрична енергија кои што ЕСМ треба да му ги даде на универзалниот снабдувач, би било логично ЕСМ, бидејќи има намалени количини, споредено тоа со предходни години е некаде 300 до 400 милиона киловат часови на годишно ниво, тие сега нема да ги дава на универзалниот, тие може на слободен пазар да се ги продава. Така да во овој дел логично е ЕСМ да ги обезбеди 100% од потребите на домакинствата и тие мали потрошувачи што останале на регулираниот пазар. Бидејќи како и да е, ЕСМ мислам дека и сега би имал пониска цена од таа што е на пазарот, но ќе видиме тендере, тоа ќе ги видиме дали сега ќе се јават и други трговци или снабдувачи, бидејќи во изминатиот период вообичаено само ЕСМ доставуваше понуда која што беше во некој период 50 евра, 55, сега е 57 или 58, и во среда енергетска криза тоа беше исклучително поволна цена, но да видиме сега има, бар имаше одреден период на намалување на цените на електрична енергија на светските, на европските берзи, но она што загрижува нешто е во последните две недели, цената на природниот газ расте и тоа влија и на цената на електричната енергија на пазарот ден однапред и фјучерсите кои што ги гледаме, ги следиме, за прв пат по 4-5 месеци има предвидување дека цената на електричната енергија во 2025-та ќе биде над 100 евра, некаде 105, 110 евра. Но, сепак, тоа споредено со лудите цени од 250-300 евра е помалце, но не е пак на ниво од 50 евра. Но, како и да е, очекувам стабилизација, ја следиме ситуацијата и овие неколку битни фактори кои што ги кажав ќе влијаат на цената на електричната енергија. Бидејќи годинава ЕСМ има обврска да понуди 40% според планот за потребите на струја, останете 60% сметате дека нема да дојдат други компании да понудат на тендерот? Ева на Хоум распишува тендер за одредени количини, да речеме 100 единици, 100 киловат часови. ЕСМ може да понуди најмалку 40%. Но верувам дека е само ќе понуди сите. Сите би, за тоа
и кажував дека е тоа многу пологично да ги понуди сите, затоа што голем број на мали потрошувачи се отидоа на слободниот пазар и потребите не се, например, ако предходно биле 3 милиарди и 800 на годишно ниво, сега се негде ќе паднат на 3 милиарди 450, 3 милиарди 500 киловатчасови. Значи, веќе на ЕСМ му се ослободени количини кои што може да се ги продава на слободниот пазар, да не ги дава на универзалниот снабдувач. Тоа би значило намалување од неколку проценти? Се, може да, видиме да се види сега? Цена ќе даде ЕСМ, тоа е битно да видиме која цена ќе даде. Ако даде повисока цена, тоа ќе има влијание на цената. Значи, да видиме, во моментов цената е 57 евра за мегават час, по која што е само продава на универзалниот снабдувач. Така да тоа е најбитниот елемент, колку ќе биде крајната цена. Да, еве, да, една изјава ваша да исцитирам. Верите, сегашната цена изнесува 58 евра за мегават час и ако имаме пониска цена на електричната енергија, се разбира дека ќе има намалување на цената на струјата и дополнително веќе се знае дека маржата што е понудена од 11,5% сега е 9% и сето тоа ќе влијае позитивно на крајната Абсолютно. На крајната цена. Кога би се знаело ова, кој е крајниот рок, бидејќи на крајот на јуни веќе истекува и мандатот нели на универзалниот снабдувач? Значи тоа треба да заврши целата постапка за определување на цена до 30 јуни. Бидејќи од 1 јули ќе има всушност ќе продолжи со работа истиот универзален снабдувач во наредните 5 години. Овој изборен процес што беше го закочи изборот на универзален снабдувач или нема врска со изборите? Ситераше постапката, има одредена жалбена постапка, знам, и од тие причини се уште не е може официјално да се каже кој е победникот, бидејќи се има жалба пред соодветни државни институции, но тоа е што се знае дека Евана Хоум понуди маржа од 9,9%, што е намалување од 1,6%. Која е причината за жалбата? Жалеве сигурно кон дел од компанија кој што биде на тендерот. Да, знаете како регулатор вие на што не се жалба? Не би знам. И до, значи, следниве недела две веќе ќе заврши таа постапка и ќе се ќе имаме некоја појасна слика. Ако можеме да се вратиме 6 месеци назад, тогаш цената на струјата на 1 јануари се намали 5,16% во првиот блок, во вториот блок и ефтината тарифа останаа иста, третиот блок поскапе 2,8 и за четвртиот 1,8%. Што ќе се случува сега во тарифните блокови? Може да се појасни? Па да видиме сега, имаме прв пат период кога се применува ефтина тарифа. Значи, потрошувачката е јасно дека во скапа тарифа од блоковите ќе се прелее во ефтината тарифа, па ќе видиме каков ќе биде распоредот. За прв пат ќе го имаме тоа, бидејќи ефтината се воведе од 1 декември, ќе видиме каков е распоредот на потрошувачката, кое што понатак има сериозно влијание и на крајните цени. Значи, може да е проширување на блоковите? Па не гледам причина да се прошируваат блоковите, бидејќи блоковите даваат одлични резултати. Едно домаќинство, прв, втори, трет блок е некаде 2000 киловатчасови потрошувачка, тоа е, да речеме, исклучително комотна потрошувачка, вклучувајќи и скапа и ефтина, вообичаено е 50. Сигурно се анализира за оние големи потрошувачи, оние кои што по-луксно си ја трошат струјата? За тие потрошувачи кои што длабоко влегуваат во четвртиот блок, веќе им е по-исплатливо додати на слободниот пазар, бидејќи таму ние како држава, државата или има одредено намалување на потрошувачката на електрична енергија, тоа е некаде 10%, делумно има влијание апсолутно во ведувањето на блоковите, но дел има и поволните климатски услови кои што беа во зимскиот период, но сепак факт е дека тие потрошувачи кои што има енормна потрошувачка ја намалуваат и започнуваат да инвестираат и во енергетски ефикасни начини на грејење. Исто така имаме и тренд на поставување на фотоволтаици кај домаќинствата. Оно што предизвика реакција едно од вашите претходни интервјуа, каде што најавивте дека може да се зголеми време трајањето на користење на ефтина тарифа од 1 час плюс, односно не до 15 часот, да трае до 16. Тоа планирате да го воведете сега во јуни или од нова година кога планирате да го? Ние ги правиме анализите. Прво сакаме да видиме, тоа е за подолг период и го анализираме секој час. Тоа е некаде од
ќе почнеме од 2021. За секој час, како се движеле цените, колку се, да речеме, цените во периодот од 10 до 16 до 17 часот. Добро. И ги споредуваме со цените кои што се во периодот од 17 до 22 до 23 часот. Тоа значи огромен обем на работа, има во денот има 24 часа, по 30 дена се, околу голем број на податоци се. Оно што го гледам и јасен е веќе трендот, но сакаме да работиме со точни и конкретни бројки, е дека цената на електричната енергија во периодот кога предлагаме да има ефтина тарифа и кога функционира, е далеку по-ниска од колку цената на електрична енергија во од 20 до од 19 до 22 часа. И значи, таа привилегија до сега, заради голем број на поставени фотоволтаици, ја користеа компаниите, плаќаат хупек цена плюс одреден процент. Факт е дека ние имаме период, во овој период кој што го кажувам, цените се имало периоди кога се и 5 евра, 10 евра, има за викенди екстремни случаеви кога се нула или пак имаат негативни цени, и сакаме таа придобивка од поставувањето на фотоволтаици, кои што реално во овој период ја намалија цената на берзите, да ја осетат и граѓаните. Значи, таа анализа ја правиме и незиното стартувањето на ефтината тарифа, доколку покажат анализите дека треба, ќе започне од 1. јануари 2025 година, за да имаме чист пресек на годината. Тоа е велам дека да се довршат анализите или не, не анализите да се довршат, ние измените доколку се покажат, ќе ги направиме во следниот месец и пол. Би требало да има повеќе струја од фотоволтаиците, така? Да, да, не, во летно време потрошувачката паѓа, ние сакаме најмногу треба за зимските месеци, за зимските месеци, и ќе бидеме прва земја која што би имала 3 часа ефтина тарифа. И значи тоа го введуваме чисто поради тоа што ги следиме случувањата на берзите на електрична енергија. Во крајна линија, на крајот сите тие инвестиции треба да завршат бенефит да имаат и граѓаните, и поради тоа правиме напори да воведеме дополнителен час ефтина тарифа. Значи да имаме 3 часа во текот на денот. 79% од потрошената електрична енергија во март е од домашно производство, останате 19%. Тоа се значи податоците фотоволтаици или увезена. Вака податоците кои што ги објавува Државниот завод за статистика ги превзема од во најголем дел од операторот на пазарот и операторот на пазарот дава податоци врз основа на номинација. Ние ако ги гледате тие бројки кои што се точни на Државниот завод за статистика, на крај се покажа дека производството на фотоволтаиците е далеку поголема и поради тоа во 2023 имаме увоз на електрична енергија во државата само 2,75%. Тоа пред се должи поради тоа што во одреден период од годината во 2023 работеше ТЕЦ неготино и апсолутно е поради вклучување на голем број на фотоволтаици. Значи, негде кај ни производството на електрична енергија од фотоволтаици се зголеми за речиси 300%. Тој тренд го имаме и оваа година и ја верувам дека повторно на крајот ќе имаме исто така низок увоз на електрична енергија. Таа електрична енергија на тоа се наши домашни компании, македонски компании кои што произведуваат електрична енергија, дел од нив си поставија на своите кровови на компаниите да се ги заштедат своите трошоци, дел изградија фотоволтаици и на нив треба да гледаме позитивно. Јасно. И овој тренд не е само во Македонија, насекаде е во Европа. Во наредниот период што ќе се случи, и од тоа нема бегање, е што ќе почнат да се поставуваат се повеќе и повеќе батерии, за да може своето пазарно портфолио, вие производители на фотоволтаици, не само во текот на денот, туку да го продаваат во вечерните часови, кога има повисоки цени на електрична енергија. Колку тие инвестиции се сега сигурни за граѓаните со однос на инвестициите во мрежата од страна на државата? Колку може да бидат сигурни дека
таа мрежа ќе ги издржи сите овие фотоволтаици. Значи, овие фотоволтаици, за да се приклучат, треба да добијат согласност од операторот на соодветниот систем, или на дистрибутивниот, или на преносниот. Значи, ние веќе имаме барање од фотоволтаици, каде што не се дозволува. Значи, операторот, пред да издаде енергетска согласност, прави анализа и кажува дали таа мрежа може да издржи. Значи, сите овие што се изградени се добиени врз основа на енергетска согласност и тоа значи дека нема да предизвика никакви проблеми на мрежата. Она со што ќе се соочува не само Македонија, и цела Европа, каде што има фотоволтаици, е можните потешкоти во однос на водењето на системот, на балансирањето на системот, бидејќи еден облак непланиран, кој што никој не може да го предвиди, влие и на нивното производство. Значи, се планирало, што знам, 10 единици да се произведат, се произвеле 8 и заради тоа се вклучуваат системските резерви, нашите хидроелектрани, за да го покријат тоа. И тоа ќе биде предизвик за сите преносни систем оператори, но тука постои можност ставеќи во Македонија да се ставаат батерии и сето тоа ќе релаксира ситуацијата. Апсолутно, многу фотоволтаици значат и инвестиции во базна енергија. Ние базната енергија ја обезбедуваме од термоелектраните во Битола и во Осломеј со резерви до кај што ги имаат и поради тоа покрај овие термоелектрани на Јаглен ќе треба да се направат и гасни електрани за да можеме да ја обезбедиме оваа базна енергија за водење на системот, но исто така ќе ни треба и балансна енергија за да се балансира целиот електроенергетски систем. Целосно да отидеме во делот за инвестиции, да не изумам да ве прашам околу профитната намалена маржа што е за 1,6%, колку тоа може да ги поремети сега пресметките во однос на очекувањата за намалување? Не, на крајната цена со ова е значи е добро, некаде околу 1%, значи намалување на крајната цена, доколку се намали со оваа намалена марша. Оно што можеме на некој начин да заклучиме е дека поскапување не треба да се очекува. Или да биде на нула, или да има намалување. Да видиме само цените какви ќе бидат од десама и во колкав процент ќе обезбеди. Знаете, тоа треба да го завршиме, за да биде, ако се, ја кажам, нема, е само понуди 65 евра, би бил несериозен. Затоа, велам да видиме кои ќе бидат понудените цени од страна на ЕСМ. Добро. Универзалниот снабдувач би почнал веќе нели од 1 јули со со функционирање и повторно би ги имало домаќинствата и малите компании, малите произведувачи. Вчера од ова студио за најчиите побара малите и микробизнеси да не платјат индустријска струја, туку да се направи некаква бизнес тарифа, да не бидат најниска како домаќинствата, нешто да бидат некако на средина. Има ли таква опција? Значи, сите овие мали потрошувачи, микро, јас им препорачувам додат на слободен пазар на електрична енергија, тамо им се цените во моментов далеку пониски. Негде 20-30% во однос на тоа што ги има на регулираниот пазар. Значи, тоа е, кај нас законот препознава домаќинство и мал потрошувач. И таа цена што важи за сите мали потрошувачи мора да важи за сите на регулираниот пазар. Но колку што ги следам податоците, добро, за потрошувачи кои што го промениле својот снабдувач во текот на првите 6 месеци 2024, тоа ќе биде е рекорден број на промени на снабдувачи од Ева на Хоум како универзален, одат на слободниот пазар, така да тамо со својот снабдувач можат да се договорат за како што сакаат они, дека на регулираниот пазар тоа е тоа што може да го даде државата. Една цена ќе важи за сите мали потрошувачи. Вие ако намалите цената на малите потрошувачи, ќе треба да се зголеми на домаќинствата, треба истите пари да се обезбедат. Но за тоа велам, на слободниот пазар сега се поволни условите и имаат 20-30% пониски цени од тие што се на регулираниот пазар. Колку според вас има сега компании што се на слободниот пазар? Од тие мали? Па од тие некаде 30.000 мерни места потрошувачи, дека еден потрошувач може да има 5 мерни места. Ние ги гледаме како мерни места, некаде се 30.000 се отидени на слободниот пазар. Од
универзалниот отидоа на кај други снабдувачи, а некаде вкупно тие како мерни без снаб се 90.000 во државата. Има и некои кои што не сакаат да се замараат, едноставно остануваат, не име голем трошок. Не име голем трошок и не се замараат. 2,5 милиони евра се собрани од давачката пристап до мрежа. Според најавите ВМРО ДПМН, доколку не реформира влада и е има централната власт, што веќе се појасно овие денови, најави дека ќе ја укинат оваа мерка, ставка во сметките и или како и да е. Еден коментар ми треба, бидејќи овие пари беа најавени од Ивано дека ќе бидат вклучени во инвестициски работи, ќе се прават во мрежи. Регулаторната комисија за енергетика му определува на Евана приход. Тој приход е, да речеме, 100 единици. И сега тие 100 единици се взимаат преку продажба, преку потрошувачите кои што платят за користење на дистрибутивната мрежа. Со воведувањето на пристапот кон мрежа, кажахме да вие 100 единици, кои што ги определила регулаторна, 20% ќе ги обезбедите од надоместокот, а останатите преку цена на електрична енергија за дистрибуција по киловат час. Есе. Ние на доместокот не се екстра пари. Значи тие се во рамките на приходот. Доколку го трнеме на доместокот, тогаш ефтината тарифа ќе ни се зголеми за 15%, бидејќи мрежарината ќе ни се зголеми. И крајната ефтина тарифа, крајна цена ќе се зголеми за 15. Прв блок ќе се зголеми за 7-8, значи сите цени за блоковите ќе се зголемат. И тоа не е добар пристап. Во Македонија што се случува? Ние имаме рекордно најниско ниво на потрошувачко. Бидејќи голем број компанији ставија фотоволтаици. И кога ќе ставите фотоволтаици, си ги обезбедувате најголем дел од вашите потреби од фотоволтаици. Е сега, заради тие што поставиле фотоволтаици, имаме проблем, ни се намалуваат количините на електрична енергија кои што се дистрибуираат низ мрежата. Во тие случаеви, ние, ако не го воведевме на доместокот, цел товар заради намалената потрошувачка се префрла на тие што не поставиле фотоволтаици. Се повеќе и повеќе имаме домаќинства кои што поставуваат фотоволтаици, јасно е тоа дека не може да ги стави било кој, ставаат побогати. И нивната потрошувачка ќе падне, и товаров ќе треба да се префрли кај останатите домаќинства кои што не ставиле фотоволтаици. Тоа е тој пристап ние кој што го направивме фер, да не биде ударот само кај тие што не поставиле фотоволтаици, туку да го распределиме рамномерно. Уште една работа, овој тренд, значи, не е да само во... Таква одлука, значи, ке треба таква... угово да се објаснува на сите. Апсолутно, ја го објаснувам повеќе пати, сме имали пресконференција и пластично го покажав на нашиот модел каде што ги пресметуваме цените, што значи, јас сум отворен и повторно ќе го презентираме тоа и со медиумите да биде јавност информирана, што значи тоа. Во однос на овие прашања, во однос на надоместокот, се регулираат со тарифен систем за дистрибуција на електрична енергија, а за воведување на ефтина, тоа се утврдува со друг тарифен систем за универзален снабдувач. Согласно Закон за енергетика, тие ги носи регулаторна комисија за енергетика, така да ние и за надоместокот сме отворени за дискусија и ние кажуваме отворено што ќе се случи доколку тие 200 денари не се, се трна. Дека ефтината тарифа ќе се зголеми за 15%. И тој тренд на се повеќе и повеќе поставување на фотоволтаици ќе продолжи. Веќе имаме европски земји каде што платјаат паушал за користење на мрежа. Кажуваат, дали си трошал 1 киловат час или 1000 киловат часови, ти месечно ќе си платиш толку. Тоа е воведено како прва земја карактеристична е Холандија, а во други земји веќе тој процент што е за надоместок, за еден фиксен надоместок, варира од 30 до 50 до 60%, и негде 18-19 земји, членки на Европската Унија, го имаат воведено, бидејќи тие се соочуваат со еден нерамномерен
начин на распределување на парите. Не може тој што ставил фотоволтаик, тога што е за користење на мрежа. Да, речеме, целокупните потреби ќе се ги платја, ќе се ги обезбеди од фотоволтаикот и нема да повлече енергија од мрежа, за мрежа ќе платја нула. Ама тога што станатите потрошувачи ќе платат за него. И ние тоа го направивме. И тоа е тренд во Европа и верувам дека нашиот пример и мои колеги од кои што се работувам во рамките на енергетската заедница се заинтересирани за овој пристап. Се најавува ново министерство за енергетика, според информациите Агенцијата за енергетика и секторот за енергетика при Министерството за економија ќе влезат во тоа ново тело на владата. Кој е вашиот став, дали одамна ни требаше нешто вакво или не ни е потребно? Апсолутно се согласувам, тоа го зборам неколку години наназад. Ние, особено со енергетската криза, видовме колку е битна енергетиката. Ќе си има еден посериозен пристап сега? Па, прво ќе биде посериозен пристап, ќе има и прво ќе идат и инвеститори, и компании, и други, на едно место, ќе одат во Министерството за енергетика. Тоа е работа која што се збори уште 10 години и мислам дека се созреани условите да биде тоа министерство. Ние очекуваме како земја наназад со години, зборим инвестиции во енергетика ќе видат најголеми, и ако се најголеми, треба да има и Министерство за енергетика. Такво министерство има во Бугарија, има во Србија, има во многу земји. Едноставно, во секторот каде што очекуваме голем број на инвестиции, сектор кој што ќе се соочи со сериозни предизвици во смисла на зелено сценарио, на енергетска транзиција, ние имаме јаглен, се послаб квалитет, апсолутно велам тој да се искористи, но Македонија ќе биде пред сериозни предизвици за да си обезбеди својата енергетска стабилност. Так. И сето ова го гледам како еден пакет кој што ќе помогне во обезбедувањето на таа енергетска стабилност. На менувањето на начинот на производство на електрична енергија, така и само уште овие информации, па ќе отидеме и на другите делови од енергетиката. Речиси 40% од производството е за термоелектрани, 28% се хидроелектраните, 19% се фотонапонските електрани и потоа околу 10% се комбинираните. Колку време ќе ни треба да се откажеме од термото? Велики времето не гази според условите на Европска унија, мораме ги тегнаме, така? Зависиме од термопроизводството и се додека имаме јаглен и додека може да работат со соодветен квалитет, ние треба да го користиме тој јаглен што го имаме, да не се очекува дека Македонија ќе направи од утре нема да работат термоелектраните. Ако не работат термоелектраните, прво ќе имаме технички проблем да го водиме системот. А второ, таа енергија ќе треба да ја замениме од негде, таа ќе треба да ја увезуваме, пошто немаме во моментов наша енергија која што ќе ги замени термоелектраните, така треба да одиме чекор по чекор. Да, Македонија кон тој пат ќе има и сериозни проблеми, ќе ни кажат, ајде сега, како што постојат секаде во Европа CO2, такса за CO2 емисии, вие да си ја воведете во Македонија. Значи, тоа ќе биде сериозен предизвик и поради тоа велам да одиме чекор по чекор, постепено, како се затвара некој блок, така да се градат гасни електрани кои што ќе го замена тој блок. Меѓутоа вие заглави газификацијата. Тие неколку километри никако да се завршат. Во овој момент, со овој потенцијал кој што ги имаме за пренос на природен газ, комотно во Скопје може да се направи една поголема когенеративна постројка од околу 300 до 400 мегавати. Така да не е проблем тоа. Рек Битола може да биде на газ. Значи, треба да се донесат комплетно нови турбини, како што е, може да биде апсолутно. Но да има газ. Но оно што е карактеристично, реално, поради тој неквалитетен јаглен што има со полош квалитет, дел се увезува. Тоа е ископот кај нашите неквалитетен, не така? Косовскиот е по-добар и грчкиот, или? Па, има то, може би, по-добар квалитет. Но кошта па многу да се транспортира јаглен, вие по теоретски, а што сум учел на факултет, е некаде
јагленот е најисплатливо дока 40 км максимум да се транспортира. Но она што го гледаме дека ако вкупниот инсталиран капацитет во Битола е околу 700 мегавати, добро, нашите три блока кога работат, кога се трите на мрежа, секој работи околу 150 мегавати. Значи вкупно се трите блока кога работат, иако можат со 700 мегавати да работат, работат негде околу 470-480 мегавати. Така да ние веќе работиме со два блока. И тоа функционира, тоа е тоа. Да, тоа се гледа и по производството на струја и намалувањето на извозот. Пред да поминеме на парното грејење, сакав да ве прашам околу по плаките. Видов дека има доста граѓани кои што се жалеле кај вас во регулаторната комисија за енергетика поради паушално пресметување на сметките и многу повисоки сметки, иста потрошувачка велата, сметките се далеко повисоки. Како значи, тоа имаше во... жалби оваа година во однос на начинот на кој што Евана Хоум ги применувал блоковите. Сите тие жалби кои што се поднесени кај нас и каде што имаме доказ дека Евана Хоум скрешил, а има доста такви случаеви, се изработува корекциона фактура и парите му се враќаат на граѓанинот. Значи имало случаеви кога се пребиваат, се враќаат пари. Па се пребиваат или некогаш се враќаат во зависност колкава е разликата. Значи Евана некогаш зема податоци да бурилото не е прочитано и поради тоа се прават одредени грешки. Ние го воведовме концептот на самоотчитување таму каде што може, каде што можат граѓаните и сами да го прочитат, да го дадат тој податок на операторот на дистрибутивниот систем, но најударен период тоа беше во за јануарските и за февруарските сметки кога беше кога се правеше промената на цената и тога имавме најголем број на жалби имаме вообичаено од граѓаните во однос на фактурите, а сега е стабилизирана ситуацијата и нема никакви вообичаено една-две во текот на месецот, три максимум. Седен месец треба да се одреди новата цена на парното грејење. Веќе пресметките сигурно пристигнуваат и кај вас. Што може да очекуваат граѓаните? Има намалување? Се уште не се пристигнати. Значи, ние веќе цената на парното за недоматинствата, за комерцијалните потрошувачи во Скопје, во февруари ја намаливме 35%, бидејќи видовме дека предвидувањата за цените на природен газ се поволни и од тие причини на овие, да речам, потрошувачи на топлинска енергија, кои што ниту еднаш во овој кризен период не беа субвенционирани, решивме прво на нив да им помогнеме, да не правиме популизам и на доматинства да намалуваме. Од тие причини го направивме ова. Сега, во текот на оваа недела, треба да стигнат барањата од страна на компаниите кои што произлегуваат од ЕСМ. Ние во овој период имаме и субвенционирана цена, негде 20% од сметката ја плаќа државата. Па ќе видиме сега какви податоци има, колкава била потрошувачката на природен газ. Ние имавме, да речеме, за жал, во средината на декември до средината на јануари, тето не работеше, едноставно на тето не му се исплаташ, имаше ниски цени на електрична енергија на берзите и престана да работи, да произведува и во тие моменти ги користевме топланите, се користат топланите во Скопје, но факт е дека таа нивна цена е повисока отколку цената на тето. Има зголемување на бројот на корисници? Бројот на корисници расте се повеќе и повеќе. Веќе се негде околу 2000 имавме во 2023-та. Го гледам тој терен продолжува и оваа година и доколку се создадат услови, јас мислам дека ќе имаме убава вести во однос на цената на топлинската енергија. Да видиме какви се предвидувањата за цените на природниот газ. Но едно е сигурно дека ќе има, јасно е дека ќе има намалување на цената на топлинската енергија. Граѓаните ќе сакаат да слушнат и околу цените на горивата. Колку на дворешните влијанија оние војни што се во Европа сега прават? Па имаме еден период на стабилни цени сега, да речам. Тука се движат и на суровата нафта Бренте, некаде од 75 до 85-90 долари, тука е негде тој тренд, што да речеме, кога го споредите со
пред 3-4 години е високо, пошто тогаш беше 45-50. Да. Меѓутоа има стабилизација. Но тоа има стабилизација, значи нема имаше едно време 150 долари, 200. Отидоа, сега има одредена стабилизација. Се уште берзите за нафта светските се кревки, се чувствителни на било каква информација во однос кога беше, кога овие племињата во Јемен, тие хутите напаѓа бродови, па ја сменија рутата танкерите кои што превезуваа нафта, имавме пораст за неколку дена од 10 долари. Но сега за сега е стабилна ситуацијата, да се надеваме дека ќе остане стабилна. Единствено, и како што кажав и пред малку, мене ме загрижува што некаде споредено со пред месец, месец и половина, цената на природниот газ на најголемата берза во Европа, тие берзата е зголемена за 50%, 60%. Uh-huh. И не е вообичаено баш сега во овој период, во мај, кога се уште Европа не почнала да ги полни своите капацитети, но ќе видиме што ќе се случува. Ето, денес излезе информација дека Германија и Чешка, ми се чини дека целосно сака да се откажат од руските енергенци, дали тука може да има некакви турбуленции? Влијание, значи, вие на Европа, особено вие земји, да речеме Германија, Чешка, Унгарија, Австрија, Словачко, обезведува руски газ, а не тоа тајна, да. Македонија, Романија, Бугарија, и сега овие земји кои што и тие беа поврзани со газоводи. Така. И сега одеднаш овие земји ја менуваат цела газна инфраструктура. Во Германија, например, предходно не постоја LNG терминали, има Северен Тек 1, направи е Северен Тек 2, сега не им работи никој и целосно менува газната инфраструктура, се прават LNG терминали, но за да направите нов LNG терминал, тоа чини, тоа ги зголемува и трошоците, така да замената на рускиот газ со други чини и влие на зголемување на трошоците пред се при транспортот. И ќе видиме тоа како сето тоа влие на цените, но сега да бидам искрени, цените се 32-3 евра за мегават час. Што не е застрашувачки? Не е застрашувачки, ние издржавме и со, имаше и 300-350 евра за мегават час цена на природен газ. И мислам дека и таа цена е прифатлива која што може да издржат економиите во Европа. Така, очекуваме да заврши сега оно што е најбитно за граѓаните, спорот, односно поплаките што се за универзалниот снабдувач, па во текот на следните 15 дена да се знае која ќе биде цената на струјата во следните 6 месеци. Висниловски, ви благодарам што бевте денеска овие речиси 40 минути во студиото на 24. Ви благодарам уште еднаш за поканата и секогаш со задоволство доаѓам кај вас. Поштувани, за денеска толку, аргумент плюс, се гледаме веќе од утре. Пријатно.